И во оваа клиника се чека ред. Има многу пациенти кои се донесени за лекарска интервенција, совет, терапија, анализа и слично. Доктор Владимир и ова предплан не во смена. Неколку минути имаше и за нас за да ја сподели неговата успешна приказна. 2016 година, една година по дипломирањето, реши да направи нешто посовремено во медицината. А во последно време се повеќе му се обрнува внимание на мелинците, односно се одгледуваат на се подобар начин. Ние сме тука да одговориме на тоа и во смисол на превентива, како и кај болните животни, не само како лекари, туку како професионалци кои треба да дадат некаква обука, едукација, како треба правилно да се пристапи према здраво или болно животно. Animal Care Clinic има тројца доктори, од кои еден специјалист по хирургија. Но се истакнуваме во областта на хирургијата и анестезија, бидејќи можеме да извршуваме поспецифични хирушки зафати кои другите амбуланти клиники ни го нудат. Исто така се издвоиме тоа што можеме да направиме специјалистички прегледи и во областта на неврологија, офталмологија, стоматологија и неврохирургија и ортопедијата. Набавија и ренген, за кој вели дека е многу важен во диагностиката. Пред се ургентната медицина, каде што треба поставиме брза диагноза, затоа од тоа ќе зависи дали пациентот ќе преживе или не. Ренгенот е многу битен за поставување на диагностика, кој досега го немавме. А со тоа одиме еден голем чекор напред, одстапуваме од се останато, затоа што можеме многу брзо да поставиме диагноза, со тоа да спасиме нечи живот. Вели, секој почеток е тежок, така било и кај нив, особено кога и стандардот и менталитетот е на пониско ниво и не може да се обезбеди она што како наука се нуди. Пред се треба да имаме она своето јас, да се одлучиме на некој по-сериозен потек, за да можеме нешто да постигнеме, а тука се таквите центри кои стварно даваат многу поддршка и помош од било кој аспект, за да можеме да постигнеме да реализираме некоја цел. Времето за нас заврши и тој се врати кај неговите пациенти.